Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Во основните и средните училишта во општина Тетово има вкупно 22 активни случаи на COVID-19. Наставничката Сонја Трифуновска воведе микробит уред за кодирање во наставата како подготовка на учениците за модерната технологија. Инцидент во угостителски објект во Тетово, повреден 28-годишник. Почетокот на второто полугодие ја влоши епидемиолошката состојба со коронавирусот во училиштата во земјава. Во основните и во средните училишта во општина Тетово пак има вкупно 22 активни случаи на COVID-19. Враќањето на учениците во училишните клупи придонесе за ширење на заразата со коронавирусот во образовните установи. Во средните и во основните училишта во Тетово има вкупно 12 ученици кои се позитивни на COVID-19, како и 10 просветни работници. Само едно цело оделение е во изолација и учениците следат онлайн настава. Според информациите што ги добиваме од страна на основните и средните училишта, иако училиштата имаат задолжение секојдневно онлайн преку линкот доставен од страна на Министерството за образование и наука да достават извештај колку ученици и колку наставници или професори се заразени со COVID-19. Според информацијата што го имаме од страна на сите основни и средни училишта, во основните училишта има заразени 8 ученици и 7 наставници, и во средните училишта имаме заразени 4 ученици и 3 професори. Според утврдените протоколи, кога има позитивен ученик или просветен работник, Центарот за јавно здравје според алгоритам одлучува кој освен него оди во изолација. Ако се појавува случај кога некој од учениците или од наставниот кадар излегува позитивен, значи според информациите и според алгоритмот како да постапува едно училиште, тие треба одма да реагираат и да побарат мислење од Центарот за јавно здравје. И тие после според тој алгоритам или формула како ги работат институциите што се надлежни за овие работи, гледат колку е ризичноста од тој случај и превземат такви мерки или им предложат на училиштето како да продолжи понатаму, дали ќе треба да се изолира целата паралелка или ќе треба да се изолира само детето што е заразен или тие деца што се блиску до него, но тоа е работа на Центарот за јавно здравје, зависи од ризичноста и така и одлучуваат тие. Инаку, според последните податоци на Институтот за јавно здравје, во Тетово и Тетовско има 392 активни случаи на COVID-19. Има зголемување на позитивни случаи кај учениците, но нема простор за загриженост, вели председателот на Комисијата за заразни болести Александар Петличковски. Ќе се организира и скрининг во училиштата за да се следи развојот на состојбата. Во моментот се уште нема простор за загриженост, се разбира, се следи состојбата и ние апелираме како комисија да се следат, дословно да се следат протоколите актуелни за одржување на настава со физичко присуство и исто така апелираме и до учениците и до родителите малку да бидат по... да го прифаќаат тестирањето, да бидат по-респонсивни кон тестирањето и во таа цел, со таа намера, отвараме неколку дополнителни пунктови за тестирање. Да се задолжат одредени здравствени институции, согласно методологијата која што беше утврдена на денешниот состанок, да се отпочне со скринингот и да се заврши во најбрзо можно време,
со цел да можеме да добиеме релевантни податоци за тоа каква е трансмисијата на вирусот во училиштата, особено поради информацијата која што претходно ја даде и председателот на комисијата, се однесува за лесно зголемување на бројките во возрастната група помеѓу 6 и 14 години. Сонја Трифуновска е наставник-ментор во основното училиште Гоце Делчев во Тетово. Таа е во првата група на избрани едуино амбасадори и сега во наставата воведе микробит уреди за кодирање. Станува збор за мал джебен компјутер, кој ќе им овозможи на учениците да се стекнат со основни вештини за кодирање и програмирање и да се подготват за светот на модерната технологија. Што значи воведувањето на микробитот во наставата и кои се придобивките од него? Микробит уредот представува мал джебен компјутер кој што се користи за решавање на проблеми од секојдневниот живот. Но за да можеме да го користиме, најпрвин треба да се изработи код. Кодот се изработува во уредувач за програмски кодови. Може да биде Scratch, може да биде Python или MakeCode и потоа се тестира и може да се префрли кодот на микробит уредот. Во зависност од тоа каков код е префрлен на микробит уредот, може да се користи микробит уредот за различна намена. Например, со него може да се поставуваат различни математички задачи, потоа може да се наводнуваат дури и растенијата, може да се бројат чекорите и слично. Значи, за многу проблемски ситуации се користи во наставата. Придобивката за учениците е голема, затоа што тие можат да се подготват за кодирање и програмирање, кое што ќе им биде потребно за предизвиците современи во живењето во современиот свет. Како дојдовте до идеја за користење на овој уред во наставниот процес? Користењето на микробит уредот, решавањето на нерутински проблеми, како и развивањето на критичко мислење, тоа се дел од програмата на Британскиот совет за училиште на 21 век. Тука се вклучени ученици од 10 до 15 годишна возраст и предметни наставници, но од оваа година има пилот проект во кој што се вклучува и оделенската настава за да се видат тука придобивките. Имаше оглас за аплицирање за да следиме обука и се пријавив и следевме за време на зимскиот распуст на учениците што им беше петдневна обука на платформата на Бирото за развој на образованието и потоа сето она што го научив и сите вештини што ги стекнав сакав да ги применам и така дојдов до идеја и микробитот да го користам во наставата во повеќе наставни предмети. Како учениците ги прифаќаат современите методи во наставата? Учениците сакаат различни приоди, сакаат различни наставни методи и техники, затоа што наставата тогаш е поинтересна, подинамична и поефективна. Посебно современата настава нуди и развивање на вештини за дигитална писменост и исто така креативно користење на дигиталните алатки. Е сега, кога го воведов микробитот во наставата, дечињата беа, учениците всушност беа многу позитивно изненадени, љубопитни и првиот час ни беше по математика и тука тие решаваа задачи, собираа до 10.000, а потоа користеа готов код. Но на вториот час се решив самите да се обидат да направат свој код во MakeCode и тие направија едноставни кодови кои што може да ги тестираат и да ги префрлат на микробит уред. Оно што исто така го забележав е дека желбата за учење кај учениците многу се зголеми со користење на микробит уредот, а посебно кај учениците кои што имаат потешкоти во учењето. Кои се активностите на кои сте фокусирани овој период? Во овој период јас работев на креирање на игровни активности за отворениот повик на Едуино, рандетски развој. Но од 21 до 27 овој месец планирам да се вклучиме заедно со учениците во Едуино Игратонот.
учи, играј и радувај се, по тоа мото. Но исто така, од почетокот на учебна година реализирам континуирано интеркултурни активности по Нансен модел за интеркултурно образование. И исто така изработувам материјали за учење. И за крај, што би им порачале на другите наставници? Јас би препорачала на наставниците да вложуваат во својот професионален развој, да ги следат современите текови во образованието, за да можеме ние заедно да ги подготвиме учениците за современите предизвици. Но исто така, да не се заборави и на традиционалните методи во наставата, бидејќи сметам комбинацијата од добрите традиционални методи и современите методи е клучот за успешна настава. Ние имавме задачи на микробитот за по математика. Ако притиснеш копчето А, ќе ти даде една задача и треба да го најдеш резултатот. И кога ќе го добиеш резултатот, ќе ги притиснеш А и Б заедно и ќе ти се каже резултатот, ако не е точен, ќе бидеме радосни. На нас ни е интересно да го користиме микробитот, дека од него играме и учиме и решаваме проблемски задачи. Јас направив код во MakeCode и составував влакови и од лјавата страна се покажа како ќе изгледа микробитот. Ние го користиме микробитот по музичко образование, така што кога ќе го протресеме микробитот, ќе не се појави четвртина, половина или цела нота. И на крајот ќе ги запишеме нотите во нашата нотна тетрадка и ќе ги стактираме. Министерот за економија Крешник Бектеши утринава посочи дека од 1 март нема да има замрзнати цени на производите, но рече дека најверојатно ќе се ограничи маржата на трговците. Во однос на продолжување на мерката, веќе се при крај сите анализи во секторот за трговија во Слобна Министерството за економија, секако дека во соработка и со другите економски ресори во владата. Ова недела и наредната недела ќе имаме директни средби со сите засегнати страни, посебно производителите и трговците со прехамбените производи, тие производи кои се наведени во одлуката за замрзнување, за да најдеме начин се со цел да не има зголемување на цените. Најверојатно ќе се оди или со дефинирање на одредени маржи и во трговијата на мало и на големо, имајќи во предвид дека во делот на производите што ги произведуваме домашно, секако таму може да се интервенира, но ние сме приметиле дека и тие производи кои се увезуваат во нашата држава, значи кај нив генерално има поголемо зголемување на цените, затоа најверојатно ќе се оди со опцијата на маршите. Нема потреба од ребаланс за најавените зголемувања на минималната плата и пензиите, бидејќи за тоа се обезбедени средства, изјави денеска вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битиќи. Тоа што ќе го направиме кај пензиите е исто тоа што го направивме кај минималната плата. Деновиве се координираме за да почнеме диалог со сите чинители кои што се засегнати со пензиите и категоријата на пензионери. Најверојатно при крај на неделата ќе го имаме првиот состанок со сите чинители и на самиот состанок ќе зборуваме да која е целта која што сакаме да ја постигнеме. Дали е тоа менување на моделот на усогласување на пензиите кој што сме го имале и сакаме понатаму да го имаме за да понудиме одржливо решение за пензиите, или еднократна помош како помош која што би требало да дојде до најранливите категории за справување со последиците од енергетската криза и не само. И потоа можам да кажам што би значало исходот. Тоа што можам да осигурам дека исходот ќе биде како што беше за минималната плата,
задоволителен за сите страни, вклучени во диалогот. Затоа што сме кажале дека единствен начин да изнајдеш одржливо решение е диалог и комуникација со сите засегнати страни. Инцидент во угостителски објект во Тетово, во кој бил повреден 28-годишник, следуваат деталите од полицискиот билтен. Вчера во 20 часот и 30 минути полициски службеници лишиле од слобода 24-годишен тетовец, кој околу 19 часот во угостителски објект на улица Јана во Тетово, со остар предмет му нанел повреди на 28-годишникот Тетово. Тој бил пренесен во Тетовската клиничка болница за укажување лекарска помош, а увид извршила екипа на СВР Тетово, при што бил пронајден и предметот за кој постои сомнение дека бил употребен во угостителскиот објект. 24-годишникот бил задржан во полициската станица Тетово, а по целосно расчистување и документирање на случајот, против него ќе биде изготвен соодветен поднесок, со кој ќе биде изведен пред судија во предходна постапка на Основниот суд Тетово. Полициски службеници вчера околу 15 часот и 40 минути во Тетовско селце Кеч лишиле од слобода 48, 18, 21, 67 и 40 годишник, сите од ова село, поради сомнение дека учествувале во физичка пресметка со неколку други лица од истото село, која се случила околу 12 часот во близина на селските гробишта, а поради предходни недоразбирања. Според пријавеното, во меѓусебната пресметка били употребени тврди предмети. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе следува поднесок. Вчера во 16 часот на улица Браќа Диновски во Гостивар, полициски службеници лишиле од слобода 20 и 21-годишник од Гостивар, кој околу 10 часот со возило се обиделе да удрат 19-годишник од Гостиварско калиште и уште едно друго лице. Се расчистува и документира случајот пошто ќе следува поднесок. Полициски службеници вчера во 18 часот во Гостиварско Здуње лишиле од слобода 29-годишник од Република Албанија, кој според пријавеното околу 17 часот физички нападнал 27-годишна жителка од Гостиварско село, со која бил во љубовна врска. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот, пошто против него ќе следува соодветен поднесок. Полициски службеници вчера вечер околу 22 часот и 30 минути на улица Панче Поповски во Гостивар, во присуство на негов родител, лишиле од слобода малолетник поради сомнение дека извршил тешки кражби во спортски обложувалници. Се расчистува и документира и овој случај. Спроведена акцијска контрола за прекршоци кои ги прават пешаците на поширокото гостиварско подрачје. И на поширокото гостиварско подрачје вчера од 9 до 13 часот спроведена акцијска контрола за прекршоци што ги прават пешаците, во која вкупно биле откриени и санкционирани 16 прекршоци. Најголемиот број од нив се однесувале на преминување на улици надвор од обележани пешачки премини, а еден на непочитување на сообраќајна сигнализација. На сите прекршители изготвени им се законски предвидените поднесоци. Ваквите контроли континуирано ќе продолжат и во следните денови во функција на подигнување на сообраќајната свест и култура на пешаците. Во Тетово пак вчера биле санкционирани 11 непрописно паркирани возила, кои биле подигнати од ПАЕК службата. При контролата биле санкционирани и тројца возачи кои ги управувале возилата без положен возачки испит и валидна дозвола за тоа, и еден возач со важечка забрана за управување возило.
Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите, ви благодариме на вниманието. Пријатно!